важно е што вчера се отпочна јасен процес со јасна динамика и став на Европската Унија за сите земји од Западен Балкан, дека процесот на преговори е отворен, што значи дека можноста за пристапување кон роаминг како дома имаат сите држави од Западен Балкан и тоа практично е одговор на сите оние дилеми кои што беа поставени во изминатиот период, дека некои од државите ќе им биде овозможена оваа погодност, а на некои дека нема да им биде овозможена. Што се однесува до нашиот аспект, мене тој ми е најважен. Кажав дека ќе бидеме една од првите држави кои што ќе го потпише овој договор и заради тоа ние веќе усогласениот текст на измените на Законот за електронски комуникации го утврдивме на владина седница во вторникот. Ка пакетите кои ги плаќаат кај домашните оператори за интернет, телефонија и СМС пораки ќе им важат и било каде во Европската Унија, што значи дека нема да имаат дополнителни трошоци за повици, за пораки или за користење интернет, нешто што граѓаните веќе го користат од друга една регионална иницијатива, а тоа е роамингот за Западен Балкан. Што значи исто како што патуваме сега во Србија, Црна Гора, Босна и Херцеговина и не плаќаме за дополнителни пораки, повици или интернет, исто така нема да плаќаме и во цела Европска Унија.